За едно ѓубренце не е проблем. Секој од нас може да се спушти на земја, да го собере и да го фрли во контејнер. Контејнерите да се исчистат, потребно ни е функционално комунално претпријатие. Тоа во Скопје не е случајот моментално. Комуналните претпријатија се намерно хендикепирани, а ние сме оставени да живееме во смет. А кога ќе се преполнат контејнерите, следно ни се преполнуваат парковите и живеалиштата со смет. Идејата е комуналната хигиена Скопје да се приватизира. И во октомври, ако не избереме платформа на јавен интерес, тоа и ќе се случи. Нам ни требаат силни градски претпријатија кои ќе одговорат на потребите на граѓаните. Ни треба силно комунално претпријатие за нашата сопствена градска хигиена. Толку. И додека едни профитираат уништувајќи ни го здравјето и животната средина, други профитираат од самата криза во која општеството се наоѓа, не можеме да очекуваме други резултати. Во октомври е потребно да им застанеме на патот на овие приватни крвопици на Скопје, затоа што иднината на Скопје ќе биде одраз на оваа сива сегашност. Или ако сме океј со тоа, да се закитиме со ѓубрето со кое сме натерани да живееме.